И ова лето локалната власт проведува воздушно и земјо напрскање против комарците со цел да се намалат овие досадни и во некој случај опасни инсекти, ама за ефекти никој не зборува. Граѓаните коментираат дека со третирањето на комарците само се подутуваат за да касат повеќе и поболно. Други велат дека резултатите од прскањето сочествуваат само 2-3 дена. Трети подсетуваат дека залудно се прска во градот, кога од ризиштето и од чумите доаѓаат облаци од комарци. И така и така, знаеш, некој од годините погинеа, а сега виш по-поредко, со не знам што е работата. Такво ле е паперати, да лавери. Не? Како да се заштитиме? Ја мислам да се заштитим од комарците, треба јака смеса да би јако да биде направено тоа. Колку може појако да се направи, а иначе нема фајда, може три пати да прска, четири пати нема фајда. А една, а тоа што се потроши, а например, четири пати, а оно може да биде со два пати, да има поефект. Од комарците, само со прскање, друго, јаче, како ќе се заштите? Па, ја до сега, како што гледам, слабо. Нема. Ја, поготово по тие крајните населби, сите си комарци, то комар и плива. Како и многу други работи, така и со дезинсекцијата против комарци, заштитата оди стихино и без необходните анализи, колку се вложува и што се добива за тоа. Дали парите за авионско и терористичко прскање се залудно фрлени, или пак целта ги оправдува средствата. Проблемот е што децении наназад нема попрецизна и стручна анализа што се добива со прскањето, колку е намален бројот на досадните комарци, на колку време треба да се повторува третирањето, во кој временски период, со кои средства. Например, ако се предпостави дека жилиштето на комарци се во ризовите полиња и покрај реките, дали прскањето во градот има логика? Или ако веќе се третира, зошто сите општини во регионот не се договорат тоа да го прават заеднички и во исто време? Тогаш веројатно и цената би била поевтина. Прашање на оваа тема, особено во летниот период, има многу, но одговор не. Може би е време за по-комплексно истражување околу овој проблем на Кочанчани и другите населени места во Котлината, бидејќи со климатските промени, со појавата на разни нови вируси и преносливи болести, комарците ќе стануваат се посериозен проблем за населението.